Необјаснети НЛО мистерии. Несреќата на НЛО во Кексбург, Пенсилванија и прикривање на докази. Чудна мистерија, мистерија за НЛО. Случај на несреќа на НЛО за кој се дискутира речиси исто како и несреќата во Розвел, што се случи во Кексбург, Пенсилванија на 5 декември 1965 година. Извештаите на очевидците заедно со радарот потврдија аномален објект кој се движи низ Канада, Мичиген, Охајо и Пенсилванија. Објектот или предметот, како сакате наречете го, на сведоците им се појавил како огнена топка, но сепак се чинеше дека е под интелигентна контрола. Сагата за Пенсилванија започнала со извештајот од Френсис Калп која се јавила на радиостаницата WHGB во Гринсбург околу 18 часот и 30 минути. Тој изгледал како четирикрака звезда. Калп изјавила дека видела предмет кој се чини дека гори додека удира во шумата, недалеку од низината куќа во округот Вестморленд. Таа и низините деца стигнале на неколку метри од местото на несреќата. Тие тврдеа дека виделе објект кој личи на звезда со 4 крака. Џон Марфи, кој работел во WHGB, веднаш ја повикал по пријавата државната полиција на Пенсилванија, која пак ја повикала исто така и Калп и им го покажала местото на уривање на објектот во Кексбург. Државната полиција барала во Вудс. Марфи ги следеше своите новинарски инстинкти до местото каде што ги интервјуираше Калп и низините деца за настанот. Во меѓувреме државната полиција го бараше местото на несреќата во шумата. Марфи нетрпеливо чекаше извештај од полицијата во врска со нивното пронаоѓање. Дали беше тоа авион, запраша, или нешто друго. Кога полицијата излезе од нивната потрага, ниту Карл Мец, ниту Пол Шипко, шефовите на потрагата, не открие какви било детали од нивните наводи. Тогаш било повикана војската. Единствената информација што ќе ја објави државната полиција на Пенсилванија беше дека тие се јавиле во војската на Америка. Војската да преземе се во понатамошна истрага. Незадоволен, но сега позаинтригиран од кога било, Марфи се јавил во канцеларијата на државната полиција во Гринсбург и разговарал со капетанот Дусија. Дусија му рекол дека навистина ќе мора да ја посети канцеларијата за официјална изјава. Кога стигнал до нивната канцеларија, војската веќе била присутна. Официјалната изјава беше: ништо во шумата не се срушило. Иронично, откако се најде нешто што е надвор од вештачењето или безбедносното одобрение на државната полиција и повика воени сили, официјалното соопштение негираше дека било нешто пронајдено. Полицијата на државата Пенсилванија направи темелна истрага по шумата и изјавија: убедени сме дека нема ништо во шумата, под наводници. Непотребно е да се каже дека Марфи беше запрепастен и помириса на прикривање нешто. Но оти и зошто се прикрива, праша. Војската го прави второто патување во шумата. Марфи се јави во неговата станица за какви вести има. Потоа случајно слушнал како еден од државните полицајци, кој бил на првичната потрага, споменуло пулсирачко сино светло, значи сепак имало нешто во шумата. Војската заедно со офицерот Мец тргнала во второ патување во шумата, иако официјално не било ништо пронајдено. Првично на Марфи му беше дозволено да оди заедно со нив, но при пристигнувањето на работ на шумата тој беше вратен назад без никакво објаснување. Потоа областа беше запечатена, Марфи стана очевидец на запечатување на областа. На никој не му беше дозволено никаде во близина на местото на настанот да пристапи. За многу краток временски период веста за несреќата стигна до телевизиските и медиумите во весниците. Областа наскоро се наполни со луѓе кои сакаа да дознаат што точно се урна во шумите, Кексбург, и зошто војската го чуваше тоа зад себе. А тука се и сведоците кои го опишаа НЛО-то. Наскоро станало очигледно дека државната полиција не била во првите поединци што отишле во шумата, според истражувачот на НЛО Стен Гордон. Тие му опишаа на Гордон предмет во боја на бронза, долг од околу 2,7 метри до 3,6 метри, со златна лента што го обкружува долниот дел. Изгледаше во облик на желат или звоно. Нерешена мистерија. Воздухопловните сили на Америка по завршувањето на истрагата ја објавија својата под наводници официјална верзија за тоа што се случило. Тие изјавија дека метеорит бил одговорен за огнената несреќа во шумите на Кексбург. Во најголем дел, ова едноставно објаснување изгледаше како да ја задоволи пошироката јавност. Дали ова беше крајот на мистеријата Кексбург?
Можеби ќе беше да не беше телевизиското шоу Нерешени мистерии. Емитувањето на сегментот Кексбург во 1990-тите започна сосема нова истрага за ова прашање. Што се случи со Џон Марфи? Се чини дека Џон Марфи, кој беше толку желен да ја открие вистината за несреќата во Кексбург, прилично лесно се откажа од својата битка или бил заплашен со нешто, или можеби не. По неговата смрт, неговата жена вдовица раскажала шокантна приказна. Таа рече дека нејзиниот сопруг бил еден од првите што го нашол предметот и дека фотографирал предмет. Оваа фотографија била конфискувана од војската, а му било наложено да не открива никакви детали од она што го видел тој ден, а ако оди против предупредувањата ќе претрпи тешки последици. Интересно, извештајот на проектот Blue Book за случајот Кексбург навистина потврдува дека имало фотографија од објектот во шумата, но тие не ја вклучиле во нивниот извештај, ниту разговарале за низиниот извор. Се уште има многу неодговорени прашања што треба да се одговорат за тоа што се урна во шумата во близината на Кексбург, Пенсилванија, во 1965 година. Неколку години подоцна, во услови на притисок да се објави вистината за инцидентот во Кексбург, НАСА призна дека ги испитала остатоците од локацијата и открила дека станува збор под наводници за руски сателит. Кога судијата му наредил да ја подготви документацијата за нивните наводи, НАСА изгледаше дека погрешила. Единствениот советски кандидат што оддалеку одговараше беше Космос 96 сателит во форма на желат кој не беше ни приближно голем како објектот во Кексбург. И дури главниот научник на НАСА за орбитални остатоци Николас Л. Џонсон изјави дека Космос нема никаква врска со видувањата на огнената топка или падот, што сепак може да се покаже како два одделни настани. Вселенската команда исто така извести дека Космос се урнал во Канада 13 часа пред да започнат видувањата. Во 2003 година научниците открија оголени дрвја што водат кон местото каде што наводно бил пронајден објектот. Ве благодарам за вашето одвоено време.